Тематиката на едукативниот центар е Брегалничкиот регион. Значи, има информации за реката Брегалница, за општините во Брегалничкиот регион, како и за богатиот биодиверзитет кој што се наоѓа овде. Што им објаснувавте денеска на овие малку поголеми ученици, средношколци, кои што всушност и добија награди за проекти и идеи за зачувување на биодиверзитетот на водите? Па, најпрвин учениците ги запознавме, нели, со Брегалничкиот регион, со реката Брегалница, се запознаа со третман за пречистување на отпадни води или на кој начин на функционира една пречистителна станица за отпадни води, кои што многу придонесуваат за овој регион тие пречистителни станици, бидејќи се едни од најпаметните решенија за контрола на загадувањето. Видоа збирка на семиња од Брегалничкиот регион, биодиверзитетот кој што се наоѓа во овој регион и секако имаа можност да микроскопираат и да видат некои жители на слатките води, бидејќи, нели, конкурсот беше поврзан со реката Брегалница. Доаѓаат ли ученици овде? Дали сте задоволни од посетата, иако еве овие последни две години имаме и пандемија и поинакви услови на функционирање, меѓутоа сепак дали за Негрево се слуша и знаат еве ученици, на пример, од други училишта во текот на екскурзиите да дојдат? Основна целна група ни се учениците. Едукативниот центар се отвори 2018 година и 2019 година веќе имавме посети од регионот Берово, Пехчево, Делчево, имаше од Кочани ученици, меѓутоа, нели, во 2020 ситуацијата со пандемијата, меѓутоа имавме поголем број семејни посетители, така да почна веќе да се расширува приказната за едукативниот центар и се надевам дека во иднина ќе имаме многу повеќе посетители од сите целни групи. Отворен е за посета во работните денови, во кое време? Едукативниот центар е отворен секој ден, освен понеделник и четврток.